Денеска се одржа нова рунда преговори за состав на нова влада. Преговараа претставници на Алијансата на Албанците и Социјалдемократскиот сојуз. Генералниот секретар на Алијансата Арбен Таравери во разговор со нас изрази оптимизам дека до крајот на неделата ќе бидат обезбедени потребните потписи кои ќе му овозможат на претседателот на СДСМ да го добие мандатот за состав на нова влада од претседателот Иванов. За текот на преговорите, слушнете го мојот разговор со господинот Таравери. Со платформата, односно декларацијата на албанците, скоро сите прашања се поминати. Спорно е само тоа што уште еднаш ќе го разгледаме сега законот и ние имаме еден нов предлог на закон за употреба на албанскиот јазик, бидејќи не може да се направат уставни промени во склоп на уставот, која може да биде најдобрата варијанта прифатлива за албанците. И мислам дека сме скоро при крај со, мислам, зборам за Алијансата за албанците во однос на СДСМ и во однос на албанската декларација, декларацијата на албанските партии. Дали е можно да се дојде до конечен договор без промена на уставот? Ние би сакале да дојде до промена на уставот, меѓутоа, знаете, математиките ни даваат 67 пратенички места кои што не дозволуваат промени на уставот. Добро би било, значи, има добра волја од сите страни, штом се створат услови за да се направат уставни промени, да се направат тоа во најскора иднина. Доколку сега нема да може, со овие бројки што ги имаме, ВМРО е апсолутно против тоа, не сака да разговара. Така да останува да во првиот можен, како да речам, кога ќе се створат услови, тогаш да се направат и уставните. Дали сте оптимист дека наскоро ќе бидат обезбедени 61 потпис кои на лидерот на СДСМ ќе му овозможат да добие мандат за состав на нова влада? Од наша страна, што се однесува до Алијансата на албанците, после овој состанок денешен, можеби за два-три дена ќе имаме уште еден состанок и ние сме готови за потписи, после може да се преговара за влада, не знам кои комбинации ќе бидат, без разлика. Меѓутоа, нашите потписи ќе ги дадеме за мандатарот да почне да преговара за нова влада. Тоа беше Арбен Таравери, генерален секретар на Алијансата на албанците, во разговор за Нова.